Денеска сум во посета на општината Маврово Ростуше, поточно во населеното место Ростуше. Оттука продолжуваме со средби со граѓани во населеното место Скудриње. Навистина ми претставува задоволство секогаш кога доаѓам во овие населени места. Доаѓаме на директни средби со граѓаните, поголем број функционери на ВМРО-ДПМНЕ сме на различни локации на целата територија на Република Македонија. Дојдени сме да поразговараме директно со граѓаните, во насока да ги објасниме сите бенефиции кои што ќе се случат по завршувањето на политичката криза на 11 декември, кога на парламентарните избори граѓаните конечно ќе кажат крај за политичката криза, кога ќе се стави на еден начин, ќе престанат сите овие деструкции кои што во изминатите две години опозицијата се трудеше да ги креира во Република Македонија, но благодарение на граѓаните, на поддршката што ја имаме од граѓаните на Република Македонија, во овие две години сите заеднички, стабилно, успеавме да издржиме во еден ваков навистина специфичен и тежок период за нашата земја. Јас сум убеден дека по 11 декември ВМРО-ДПМНЕ со поддршката на сите граѓани во сите населени места ќе продолжи да ги спроведува реформите кои што нудат раст, развој на Република Македонија на сите нивоа. Само на тој начин Република Македонија може и мора да продолжи да се развива, а ВМРО-ДПМНЕ ќе биде столбот на демократијата, столбот на просперитетот и реформите кои што ќе следат и во следните години во развојот на Република Македонија.